Немаш реакција на полицијата, туку превентивна активност за зголемување на безбедноста. Вака техничкиот министер за внатрешни работи Оливер Спасовски ја објасни непроверената информација која предизвика вознемирување на јавноста. Истата непроверена информација за влезна терористичка група од Косово во Македонија. Причини според Спасовски најсоодветно да се кренат полициски специјалци. Засилени со борбени возила и хеликоптери, но според него, во Кумановско-Липковскиот и дел од Скопскиот регион, вчера не се спроведувала никаква полициска акција. Имаме зголемено присуство на терен, превентивно зголемено присуство, бидејќи навистина во овој период имаме сериозни предизвици, кои што се и ризици за безбедноста и во Македонија и во регионот, имаме бегалска криза. И во рамките на сите овие активности, Министерството за внатрешни работи е со зголемено присуство овде, во Кумановскиот, во Скопскиот регион, се со цел да се обезбеди поголема сигурност и стабилност на граѓаните на Република Македонија. Не би сакал навистина да се создаваат фама или страв кај населението, заради тоа што навистина нема потреба од една таква работа. Вчера некои од медиумите, повикувајќи се на неофицијални полициски избори, пренесуваа дека биле спроведувани контроли во районот на селата Слупчане, Матејчи и Арачиново, каде имало засилени полициски контроли, проверка на неколку локации и претрес на теренот. Од ангажираните стотици специјалци на терен, кревање во воздух на хеликоптерска единица и активирањето на десетици оклопни возила, исходот е паника во јавноста без приведени лица.